Благодарам, потпретседателке. Согласно членот 83 од Деловникот на Собранието, барам дневниот ред да биде дополнет со Законот за финансиска полиција. Имено измените не се комплексни и затоа се поднесени по скратена постапка, односно бараме во овој закон да бидат усогласени со Законот за реорганизација на органите на државната управа, со тоа што додаваме, менуваме одредени називи на институции кои што беа споени токму од ова собрание, како двостепените државни комисии, и додаваме уште една обврска да директорот на финансиска полиција своите полугодишни и годишни извештаи за работа ги носи во согласност со ресорното министерство или во случајов со Министерството за финансии. Затоа го повикувам пленумот да ги поддржи овие измени на законот, бидејќи финансиската полиција е една од клучните институции која што треба да не движи во реорганизација на државната управа, како и во борбата против криминалот и корупцијата. Благодарам.